Почитувани граѓани, почитувани новинари. Христијан Мицкоски треба да собере храброст и да одговори пред граѓаните точно и директно. Каква е неговата поврзаност со скандалот криминални парцели? На површина во јавноста излегуваат нови докази за овој скандал и сите тие водат до Белиот дворец, до поранешни функционери на ВМРО-ДПМНЕ и луѓе околу Мицкоски. Телохранителот на Христијан Мицкоски, извесен Влатко Илиевски, со еден купопродажен договор на крајно сомнителен начин продал земјиште од речиси 40.000 метри квадратни во регионот на Делчево. Договорот, почитувани, е вреден неверојатни 500.000 евра. Но замислете, парцелите кои Илиевски ги продал, не ги купил, туку истите како дар ги добил само неколку недели пред да ги продаде. Зошто некој би дал подарок земја од 40.000 метри квадратни? Еве ги договорите кои отвараат сомнежи. На Илиевски во периодот од десетина дена му се подаруваат парцели земјиште со вкупна површина од близу 40.000 метри квадратни. Сите парцели Илиевски потоа ги има продадено. Овие шеми, почитувани, се случуваат пред почетокот на изборната кампања, за што предистрага има отворено и надлежна институција. Сите факти од документите, кои што се веќе објавени во јавноста и лесно достапни, покажуваат инволвираност на лица кои се поврзани со ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицкоски. Телохранител на Мицкоски, поранешен претседател на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, поранешен советник од ВМРО-ДПМНЕ во општина Делчево, татко на пратеник на ВМРО-ДПМНЕ. Дали разликата од препродажбата како црни пари завршиле во приватни џебови или во Белиот дворец, за што постојат оправдани сомневања? Затоа ли брзаше Мицкоски да ја турне владата, за да се спаси токму од овој скандал? За аферата криминални парцели потребна е брза, ефикасна истрага на надлежните институции, која ќе ги даде сите одговори и детали и ќе лоцира одговорност. Ви благодарам.